Пешаците во континуитет реагираат на узурпацијата на тротоарите на улицата Борис Кидрич во Штип. Станува збор за една од најфреквентните улици во градот со најголема опасност за пешаците, но тие се принудени да одат по коловозот, зашто местото предвидено за нивно движење, некои си го претвориле во место за паркирање.